Почитувани добровечер, гледате само вистина. Министрите на Европската унија денеска во Луксембург оставија уште ден-два надеж за евентуалното добивање на датум на преговори в четврток на Советот на Европската унија. Значи, одлуката сепак ќе биде во раците на лидерите на Европската унија. Франција инсистира на реформите, Холандија на законот за јавното обвинителство. Албанскиот премиер Еди Рама вчера рече дека не верува дека Албанија ќе добие датум за пристапните преговори. Премиерот Заев денеска и натаму со голем оптимизам, како што кажа, верува до небото дека ќе има позитивна одлука за Македонија. Сепак се не е изгубено и покрај тоа што денеска министрите во Луксембург не постигнаа консензус ниту за одвојувањето на Македонија од пакетот со Албанија, ниту пак за датумот за пристапни преговори со Македонија. Според последните информации, Меркел повторно ќе го убедува Макрон. На крајот ќе видиме што ќе се случи, како и да е одлуката ќе ја знаеме в четврток. За ова прашање и секако за другите актуелни политички теми во Македонија, вечерва во Само вистина ќе разговарам со мојата гостинка, професорката Иванка Василевска, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Госпоѓо Василевска, добро дојдовте во Само вистина. Добро ве најдов. Кажав јас како најава за гледачите што можеби не ги има последните информации околу тоа како се движат работите околу датумот за преговори за нашата земја, но се чини дека, дали се согласувате професорке, дека Европската унија во моментов на некој начин е повеќе оптоварена со своите внатрешни реформи, со своите проблеми и други точки што ги има таму на дневен ред отколку со еве една точка од тој дневен ред каде што се наоѓаат Македонија и Албанија во пакет, еве видовме денеска тупак имаше консензус дека би можела Македонија да се оддели од овој пакет. Иако, ако ја цитирам изјавата на германскиот министер за Европа Михаел Рот, кој денеска кажа дека е разочаран од неможноста да се исполни ветувањето што го даде Европската унија во однос на Македонија и Албанија, дали ова го толкувате како можеби најава за, не знам, негативен исход и како во тој контекст гледате на сите тие проблеми со кои што е оптоварена Европската унија и како тоа влие сепак на она што нас ни е најважно датумот за отпочнување преговори? Па уште во 90-тите години кога го добивме извештајот од Баден-Тер дека имаме нели целосно право да бидеме, да се конституираме и да се отцепиме во поранешната Југословенска федерација, беше јасно дека Македонија припаѓа во рамките на европското семејство, тогаш Европската заедница, и на вистина оние проблеми со кои што се соочуваме до ден денеска на непринципиелен начин од дел од нашите соседи, но и од одредени протектори во рамките на тој корпус, покажаа дека Македонија можеби највеќе имаше можност во 90-тите години да си ја заврши таа обврска и да нели пристапи кон европското семејство. Европа како една стар концерт има одредени специфики кои го ја квалификуваат континуираната борба уште од времето на француската буржоаска револуција од 789 година и се темелат на началата на слобода, еднаквост, но и национална држава. А во таков концепт спаѓаат сите оние држави во современа смисла кои имаат целосно несконтролиран во на пежоративна смисла, но целосно функционален административен државен апарат и функционални институции кои си ја вршат работата и професионално ги застапуваат интересите на даночните обврзници, т.е. граѓаните на матичната држава. Тоа се и ред низа на други правила на игра се оние постулати врз основа на кои и Европската комисија ги врши своите мониторинзи и прави анализи дали одредена земја и која што претендира да стане дел од Европската унија ги исполнува условите да се вклучи, да се вклопи во тој концерт или не. Она што денеска нас не се случува, ова, да речам, не непријатна неизвестност, но ова мало хистерично лудило во кое што се обидува актуелната власт да ја стави целата севкупната јавност во однос на тоа дека ние сме ги заслужиле, сме ги исполниле критериумите, но ете се случуваат одредени непринципиелни барања или извојувања, како што е примерот со Франција или Холандија. Тоа сепак е далеку од она што е реална ситуација. Европската
самата комисија. Но сепак ќе се сложите дека на некој начин Унијата минатата година даде ветување дека до јуни оваа година, односно подоцна во октомври беше одложено за сега, дека ќе го добиеме датумот за преговори. Веројатно, верувајќи, како и голем дел од македонските граѓани до скоро, дека оваа власт, навистина, ќе биде транспарентна, некорумпирана и ќе ги застапува европските вредности. Но резултатите на дело покажуваат дека од самиот врв до, значи, сите можни сегменти кои што може да се зафатат, а кои што ги представува извршната власт, се навлезени во сериозни криминали, сериозни коруптивни действија и се далеко од нешто што представува било каква можност за да се даде опција да се влезе во датум или во повисок преговарачки процес кој што ќе ја донесе Република Македонија што поскоро внатре во европското семејство. Како представник на опозицијата, но и како македонски граѓанин, одговорно ви тврдам дека не постои лојален граѓанин на македонската држава кој не посакува да се случи овој процес. И ние како опозиција, во рамките на нашите влијанија кои што ги имаме, и во рамките на Европската народна партија, но и со нашите други стратешки партнери и сестрински партии со кои што комуницираме од Европската унија, цело време апелиравме и апелираме на тоа дека треба да им се даде шанса на Република Македонија, треба да им се даде шанса на македонските граѓани, да му се даде шанса и право на македонскиот народ да си ја зачуваат државата во рамките на големото европско семејство. И во овој процес ние бевме на вистина позитивен фактор, но не допуштивме да бидеме ставени во корелација со дволичната игра, можам да речам вака нескромно, на актуелната власт, која на вистина, заскривајки се зад овие постулати или овие пароли, всушност изврши невиден грабеж на македонската држава, распродавање на националните блага, кои што на вистина не може да си дозволи ни една генерација да ги располага и да одлучува за нив, и ги стави македонските граѓани во една ситуација на безидејност. А таа безиденост се отсликува преку извештаите на амбасадорите кои што се активни во македонското општество и кои што ја мониторираат целата оваа ситуација и нормално ги заштитуваат интересите на своите матични држави, но и на европските вредности од каде што доаѓаат. И оттаму на вистина е наивно да се верува дека може да се очекува сериозен датум и тоа, доколку тоа се случи, тоа би било на вистина еден интересен пресврт кој ќе значи во секој случај позитивно светло за нашата земја и искрено и јас и моите колеги од ВМРО-ДПМНЕ искрено го посакуваме тоа, но за жал не верувам дека тоа е возможно баш поради ова што претходно ви го кажам. Значи ни таа мала надеж што се остава во следните ден-два сепак да донесат лидерите на Унијата, не верувате дека ќе видите, се знае како е концепирана Европската Унија и јасно е дека германската канцеларка ќе изврши одредено, барем видливо надворешно медиумско пројавување со која што ќе си ја испере она залужување минатата година и сите тие ветувања кои што беа направени во аспект на тоа само и само што поскоро без оглед со кои средства и на кој начин тоа ќе го извршат внатрешниве владени послушници, да се изврши погромот на македонската држава и да се почне демонтирањето на македонската унитарност, но и националната компонента која што е темел на македонската современа држава. И тоа го знаат и малите деца веќе, тука тоа не може да се прикрива. Во тој дел кога се случува сета оваа ситуација, а кога некој внатре си дозволил, како на времето, знаете, во времето на 19 век, кога централната власт во Отоманска империја губи мокта, ги губи јаничарите, па си почнуваат локалните властелини да си прават што сакат и почнуваат грабежите. Ете, таа иста ситуација се преслика на некој начин во денеска во современието и наместо да се борат, да ги подобрат институциите, да донесат правда, да донесат правичност, да донесат подобри услови за македонските граѓани, тие одлучија што поскоро да соберат што можат, за да може нелико ќе замена да имаат поголеми можности за преговарање. Една мала самокритичност, во однос на она што и премиерот го кажа на една од првата трибина, мислам, наставена како прав пат, што ги прави владеачката партија, дека целиот свет го признава тоа што го направи Македонија, но не и ВМРО-ДПМНЕ, кои се против ЕУ и НАТО.
Дали во однос на евентуално недобивање на зелено светло за отпочнување на пристапни преговори, ВМРО ДПМН ќе види и кај себе дел од одговорноста или за дел од вината за евентуалниот неуспех? Знаете што, многу е лесно да сте Зоран Заев. Тоа е исто како шагринска кожа, кога ќе си ја продадете душата и кога веќе немате душа, вие можете да кажувате што сакате, можете да се држите за срце, можете да се колнете во жицата, можете во децата, во внуците, во правнуците, можете што сакате да правите, вашиот збор нема никаква вредност. Можам тоа да го кажам најобјективно, знаете зошто? Каде ВМРО ДПМН беше некоректна? Значи сите стратешки закони кои што им треба минатата година, кои да се донесат во интерес на евроинтегративниот процес, ВМРО ДПМН влезе во парламентот и со нашите забелешки, со нашите сугестии партиципираше во процесот. Доколку ВМРО ДПМН беше против Европската унија и против НАТО алијансата, ВМРО ДПМН ќе поведеше пола милион народ на улица. И за тоа сме способни да го направиме. ВМРО ДПМН не е декадентна партија. ВМРО ДПМН е предводена од универзитетски професори, од интелектуалци. Значи, оној лик кој што се обидува да го создадат и да дезавуираат јавноста за времето на Шарената револуција, со голема одговорност и на тогашни дел функционери кои допринесува за таквата слика да стане уште погрозоморна. Значи, тука не се переме од таа одговорност, туку јасно ги знаеме работите како беа и како се. Ние во ниту еден момент не представувавме кочничари. Но овде кај не стануваше збор... Но, кога веќе дали... Холандија го апострофира Законот за јавното обвинителство, абсолютно, се уште се преговара, што беше проблемот да не се договорите? Сеаки ви кажам зошто. Јас не сум дел од тој преговарачки процес. Дали ВМРО ДПМН инсистира на свој предлог за јавен обвинител како свој кадровско решение и натаму? Тоа ли е главната причка? Тоа е најмалку, тоа беше дури шегубино поставено да се покаже колкава е шарадата на пред камерите, а што се случува. Што е пречката, да се согласат двете страни? Од она што е реферирано и што го знаеме како членови на извршниот комитет, јасно е, а и на јавноста што го знае од страна на преговарачот, адвокатот Тони Менкиновски и неговиот тим, во принцип не е прифатено ништо што од наша страна било предложено. И цело време се оди на тоа, тека или ќе биде вака, или нема да биде никако. Е сега, може би министерката Рената и незиниот тим го подценија ВМРО ДПМН во моменталнава ситуација, поучени од предходното искуство, како успеа да издействуваат одредени действија и за време на Пржино 1, и за време на Пржино 2, и за донесувањето на закон за СЈ. Сега поранешните функционери на... Има критика, тоа си знаат. Сите си го знаат местото и својата улога, способност, неспособност или двојна улога што ја имале. Но она што ви го кажувам сега е така, од она што се случуваше во рамките на преговорите за јавното обвинителство, апсолутно ние влеговме со една транспарентна листа на барања и понуда која ќе беше релевантна. На пример, ќе ви кажам зашто станува збор, зошто се тие непопусливи а излегувате кај ВМРО ДПМН не го завршил својот дел од задачата. Што не сме ни должни да ја направиме, ние тоа го направивме во интерес на Македонија, не во интерес на одредени политички кариери. Кој е стравот? Кога се конструираше монструмот СЈ, јас со тоа од почеток имав свој став дециден и без оглед кој како размислуваше, тоа е конзистентен до ден денеска и јас сум во право, издржано и во секоја смисла. Но она што е важно сега, например, тие таму си вработиле деца, внуци, кумчиња на суди, адвокати, на високи партиски функционери, на власта и така натаму. Е сега, тие луѓе, тие млади луѓе претежно, кои што не се малку, а земале на вистина високи плати, кои што се надвор од било кој стандард... Тоа ли е најголемиот проблем што како не можеше да се договорат? Па тоа е комплексот на црвената буржуазија. Ние се уште се бориме со тој концепт. Цело време, мислам, јавността беше оптерите и од едната и од другата страна, кои што меѓусебно се прозиваа дека едните барале амнистија, па другите барале амнистија. Не, амнистијата не била воопшто тема на дискусија, ве сеќавам ви кажам. Тоа е токму тоа, нашата страна тоа се обиде да го објасни цело време на јавноста. Воопшто не се дискутира за амнистија. Но, например, кога веќе се зборува за одредени типови на действија, кои што треба да опфатат од до, тогаш, ајде нека опфатат од до и до сега, и ова се што се случуваат. Е, тоа не му одговара на господинот Зоран Заев, бидејќи тогаш ќе треба да види јавноста на вистина големи кривични дела кои што се сериозни и кои што имаат сериозни кривични санкции. Но тоа е едниот дел од проблемот. Пак ќе се вратам на првично што ви го кажав. Што е борбата на преговарачкиот тим од страна на власта? Тие мора да ги заштитат нивните деца, нивните вработени внатре и мора да ги распоредат на еднакво вредни места со добри плати. Толку е проста приказната.
Она што логички требаше да се случи и што беше предвидено во рамките на законот за специјалното јавно обвинителство, а се однесуваше на нели интегрирањето на, на разни обвинители, разни правници кои што требаше нели во тој систем во институционално да помогнат во врска со. Искрено, прашувам Василевска, верувате дека воопшто наскоро ќе се договорат ВМРО да помогне се да се. Видете, на начинот на кој што сакаат социјалдемократите тоа да се заврши, нема да се заврши. Бидејќи македонските граѓани платија премногу голема цена за авантури кои што видовме дека завршуваат со буквално криминал од највисок степен од самиот врв. Да не заборавиме, во моментот символот на правдата е во притвор со тешко обвинение и веројатно ќе повлече уште неколку мина од високата извршна власт. За случајот Рикети во однос на реформи и корупција ќе зборуваме секако подоцна во емисијата. Сакам сега бак на некој начин поврзано со оваа тема добивање на датум или не, премиерот денеска беше дециден и да нема датум за преговори предвремени, односно избори предвремени нема да има. А уште не доискрале се што треба, таков е впечатокот. Во моментов бити се случува еден општ грабеж во рамките на сите институции во Република Македонија. Доколку владата, следната влада која што дефинитивно ќе ја предводи ВМРО ДПМНЕ, не најдеме храброст да издействуваме економска лустрација од 90-тите години наваму. Значи за сите тоа не е да опфати само не спроведовме Василевска. Да, да, вие, ама што сеќа ми го критикувавте тој. И па апсолутно и до ден денес кам е една од болните теми. Да се направи нешто што е за доцето 20-30 години. Ќе мора да го направиме тоа, знаете зошто? Затоа што им должиме на македонските граѓани надеж. Ние во овој момент имаме граѓани кои што веќе не знаат кому да веруваат. Тоа ќе биде дел од програмата што ја подготвува ВМРО ДПМН, да. Економска лустрација. Да, па јас моите залагања се тие, претпоставам и на поголемиот дел од колегите. Сигурно сум и вие ги имате прочитано негде тие информации, стигнали до вас тие информации дека дали се тоа приврзаници на ВМРО ДПМН, дали се критичари на ВМРО ДПМН и така натаму, дека и забележуваат на партијата што во одреден момент не постапила онака како што тие очекувале дека во дадениот момент ќе постапи ВМРО ДПМН. Сега да не редам еден број значени настани што се случи изминатиот период. Исто така ве обвинува дека премногу тактизирате, дека со ние средби, со граѓани, така натаму, каде е тоа, под наводници, да кажем, револуционерно, ВМРО ДПМН, па кој излезе народ на улица, на протести и така натаму. Колку се точни информациите дека до 17. октомври ВМРО ДПМН на некој начин ќе бидат конструктивни, а по 17 дека се можни секакви сценарија за протести така натаму, ако се послушам со изјавата на лидерот на вашата партија пред некој ден на средбата во Карпуш, кажа дека ВМРО ДПМН има голем број на докази за криминалите на оваа власт и дека наскоро овие докази ќе ги слушне и види македонската јавност. Дали тоа Мицковски најави еден вид на бомби? Ќе ви кажам, предпоставам на што мисли. Председателот Мицковски е многу народен човек и во рамките на неговиот карактер како универзитетски професор, јас го познавам и како колега предходно, неговиот вординг е многу едноставен и на вистина тоа што го порачува, го испорачува. Предпоставам овде ка мисли на тоа дека во, знаете како периодов, голем број на граѓани, дури и луѓе од противната страна, сваќајќи во каква ситуација не донесе оваа ненародна власт и што се се случи, какво лицемерие е тоа, се охрабрија и почна дел по дел да се да пристапуваат. Верувам дека огромен број, значи на представници од различни институции веќе подолго време се похрабри, погласни во искажувањата за коруптивните действија што се случуваат и веројатно приложуваат докази. Јас немам допир со тој дел од работата, но предпоставувам дека председателот Христијан Мицковски има. И веројатно таму има сериозни индиции кои, ако кажал, веројатно сериозно алудира на тоа дека уште допрва доаѓаат информации. Секако, ВМРО ДПМН е Македонска народна партија, создадена во 90-тите години на мотото на автохтоното ВМРО. Тоа ВМРО десувало во време кога Македонија немала држава, кога се бореле да создаде држава, кога се бореле за македонскиот национален идентитет, за автономија, за различни концепти, се до крајот на Втората светска војна, кога конечно таа идеја
беше успешна и македонската држава беше создадена. Но сакам тоа да ви кажам, за да можеме да им овозможиме на македонските граѓани конечно да дојдат до фер и демократски избори, каде што ќе изберат влада која што ќе ги застапува нивните интереси, а нема да представува банда на собрани викачи, хушкачи, кршачи на улици, кои ветуваат многу, а на крајот од денот си одат со торбите полни и со други нелегални работи, ние мораме да си го заштитиме народот. Видовме како се злоупотребува народ и што му се случува на македонскиот граѓанин кога тој во целата своја искрена енергија ќе истапи и ќе си ја покаже, ќе го покаже својот револт. Видовме дека пропагандните машинерии работат и одредени служби работат побргу од нашите емоции. А тие емоции може да бидат злоупотребени. На што, ставот на ВМРО да ПМН е дека ниеден граѓанин на Република Македонија веќе нема да страда и нема да плати цех за некои туги интереси или интереси на елитите кои што се договарат и се смешкаат зад скриени завеси. Што конкретно сакате тука да... Во моментот имаме 200 години луѓе кои што се осудени од двоецот Кацарска, Русковска за грозоморно обвинение кое што не се случило. Значи, тие имаат, може би, некакви действија кои што се опфатени со кривичниот законник, но кои што се далеко од оние високи казни кои што им беа определени. И тоа е така изградено, и тоа не го кажувам прв пат, тоа е создадено така. Така се понижени луѓето, за да се испрати порака, дека секој нареден ќе биде уште пожестоко казнуван и уште повеќе репресиран. Нашите институции се навистина заробени. Јас почувам да го разбирам вордингот на шарените и почувам да ја разбирам, дури не треба човек ни да мисли многу, може само да се потсети на нивните пароли и да ги изговара денес и тие се актуелни. Зашто доколку е поинако, тогаш ние ќе се однесуваме сосема поинако. Нема да имаме пара политики, како што е, например, оваа коалиција со ДУИ, каде што не се чепкат функционерите од Демократската унија за интеграција, па гледаме криминали, сите знаеме дека таму процентот за било која услуга е по 10%, некаде и 20%, бидејќи 10% треба во партијата да однесат 10% во джеб да пикнат, затоа ја споменувам економската лустрација. Секогаш кога ќе дојдеме до темите каде што треба да се испита криминалот, се почнува со тематики на декаденција, на национализам, на шовинизам, што воопшто не е лицето и делото на ВМРО ДПМН. Таа економска лустрација ќе ги опфати ли сите поранешни функционери? Абсолутно, да. Абсолутно. Сите до еден. И сите до еден треба да одговарат доколку ги прекршиле овластувањата и злоупотребиле својата позиција и на сметка на довербата што добиле од македонските граѓани, се стекнале со бесправни средства и од тоа се стекнале друг тип на моки. Се разбира. Инаку не можеме да бидеме, тоа ми е целта. Значи, ова се ви го зборувам, тоа го знае секој македонски граѓанин. Ова не е говор на некој сега нели, универзитетско предавање, па сега јас од високо ги кажам работите. Верувајте, секој граѓанин во Република Македонија знае колку тежи потрошувачката кошничка, каква е реалната ситуација, во каква рецесија сме влезени, кои се нашите реални услови, кои се нашите реални потреби, во какво здравство екзистираме, со каква социјала се справуваме, кои се можностите за младите при вработувањето. Тука има одговорност сите, но веќе потребен е, мислам, дека е крајно време дојдено и добро е да видиме што ќе се случи финално, бидејќи не сме видовити, да видиме четврток да помине, да се случи тоа што треба да се случи. Сепак кажа, постоја ден-два за надеж, може би ќе видиме. Сепак, Меркел ќе успе да го убеди Макрон. Василевска, Иванка, член извршниот комитет на ВМРО ДПМН, вечерва Густин во Само Вистина, мораме да одиме со блокот реклами. За кратко се враќаме повторно во студијето. Останете со нас.